при крај е вашата акција за, како велиме, бескаматно плаќање на должниците и плаќање на одложено, односно на рати. Навистина, од 15 февруари почна оваа акција, до сега има ли наплата, има ли свесност и совесност кај должниците? Јавното претпријатие Водовод Канализација повторно покажува дека работи во интерес на граѓаните на град Скопје и корисниците на своите услуги. Од 15.2 започна оваа акција и ќе трае до крајов на неделава, односно до 31.3. Корисниците на нашите услуги, кои што имаат неподмирени долгови, со оваа акција можат да ги сервисираат своите долгови во готовина, без пресметана камата, или со склучување на договори за отплата на одложено плаќање, односно за отплата на заостанатиот долг на рати. Во изминатиот период, дел од корисниците ја искористија оваа можност. Некаде околу 570 корисници ја искористија можноста, склучија договори за отплата на рати во вредност од некаде околу 51 милион денари се обезбедени со договорите за рати. Сакам да напоменам дека и голем дел од должниците ги сервисира своите долгови во готово, односно со плаќање веднаш. За сето тоа можностите постојат во нашата управна зграда, на самите апарати за плаќање, во банките, во поштите, електронското плаќање, значи секаде каде што корисниците би го извршиле плаќањето во овој интервал од почнувајќи од 15.2, заклучно со 31.3, секоја наплата на долгот ќе биде без пресметана камата. Тоа е за, кажувате, за оние должници што ќе платат во готово. Верувам дека за оние што ќе треба да склучат договор, сигурно ќе треба да дојдат тука кај вас. Токму така, значи, тие должници кои што не се во можност веднаш да го сервисираат долгот кој што го имаат кон јавното претпријатие, потребно е да се обратат во управната зграда на јавното претпријатие Водовод Канализација, во соодветните одделенија, каде што нашите вработени ќе ги започнат и ќе ги завршат договорите. Сакам само да напоменам дека овие договори се со извршни клаузули и истите се заверуваат кај овластени нотари. Така да физичко присуство мора да има од корисниците кои што сакаат да склучат договори на рати за заостанатиот долг кој што го имаат. Сега ќе напоменам, значи, работното време е од 7:30 до 15:30, меѓутоа склучувањето на договорите завршува до 14 часот, бидејќи нотарите работат до 16 часот и да имаме еден определен интервал, сите странки кои што ќе пристигнат до 14, 14:30 ќе бидат услужени, ќе бидат договори направени и треба да појдат до кај нотарите да се изврши заверка на самиот договор.